Ова е трета соработка на режисерката Нела Витошевич со Прилепскиот ансамбл. Првата представа Змеовата невеста пред 4 години победи на Македонскиот театарски фестивал Војдан Черноздрински, а на сцената на театарот ја има поставено и представата Сон на ледната ноќ според Шекспир. Овој пат текстот е на германскиот автор Еден фон Хорват. Казимир и Каролина се игра на неколку европски сцени, меѓу кои во Лјубљана, Белград и во Бугарија, во Македонија е произведба. Во целиот текст има лепеза на карактери, преку кои авторот го слика обштеството. Казимир и Каролина е представа за уништените соништа и исцртува изолираноста на поединецот во едно обштество што се распаѓа. Зад скриен зад светликавите рингишпили, тезгите со сладолет и храна, меѓу кои се случува дејството на оваа представа, изобилството од алкохол и општата еуфорија која владее на Октоберфест, ова е всушност еден брутален и безмилосен свет на малодушност и банално секојдневие, свет во кој што човековите копнежи и соништа во целост зависат од материјалното. Во целиот текст имаме една лепеза на карактери, преку кои авторот на некој начин го слика обштеството, меѓутоа нивната растргнатост од една страна на нивните соништа и страсти, а од друга страна на бесперспективноста на обштеството. Значи, кога имате едно обштество во таква криза, во таква голема депресија, која што не нуди никаква перспектива, автоматски самите соништа и страсти и потреби на поединецот се уништени. Во представата Казимир и Каролина играат Димитар Георгиевски, Катерина Чакмакуска, Никола Настоски, Зоран Ивановски, Ангела Наумовска, Игор Трпчески, Александар Тодески, Јасмина Мицовска-Станковска, Наташа Ачански, Михајло Миленковски, костимите се на Розе Трајческа-Ристоска, музиката е на Огнена Анастасовски, а сценографијата е на Костедин Трпеновски. До крајот на годинава Прилепскиот театар ќе подготви уште две представи. Идната дела почнуваат подготовките на представата Демократија од Јосиф Бродски во режија на Кирил Петрески, а потоа ќе биде представата за деца Пинокио од Карло Колоди во режија на Дарко Ковачевски.